премината на театарот Комедија, каде што се уште гостува турскиот театар, Настапија Несрин Тајр, Хакан Даци, Дженап Самет, Стефанија Начевска, Ебру Монсли, Селпин Керим, Метин Ибрахим и Неа Тали. Театар. Во рамките на одбележувањето на денот на Европа 9 мај, Македонскиот народен театар вечер од 20 часот ќе изведе премиерата на представата Народен непријател од норвешкиот автор Хенрик Ибзен во режија на Нина Николич. Ова е премиерна изведба на финалниот продукт од големиот комплексен проект Патиштата на хероите, поддржан од програмата на Креативна Европа, а во рамките на повикот за проекти за културна соработка на Западен Балкан. Драматургијата е на Тамара Барачков, преводот на Маја Трајановска-Ивановска, сценографијата на Вишња Вујович, костими...